Продолжува да расте бројот на новозаболени пациенти со ковид-19 во Кочани. Само во текот на вчерашниот ден беа регистрирани 45 новозаболени, а бројот на активни пациенти позитивни на ковид-19 е 259. Во ковид одделението на интерно нема хоспитализирани пациенти, но не се исклучува можноста да биде ставена во функција модуларната болница, поради сѐ поголемиот број на пациенти и исполнување на капацитетите во Штипската болница. Досега во земјава се направени вкупно 1 762 045 тестирања на ковид-19. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 261 347, бројот на оздравени 231 179, починати 8285, а бројот на активни случаи изнесува 21 883.